Ова се настаните на денот. Отворен Балкан, заложба за стабилен регион. Повеќе паркинг места во премиум и А зона усвоја охридските советници. Велосипедот практична екоопција. Белата палата конфискувана од државата. Синдикалната минимална кошничка во мај зголемена за околу 3000 денари во споредба со јануари годинава. Ги погледнавме кратките најави за денешниот дневник кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во окриденец времето умерено облачно и нестабилно со врнежи од дошти грмотевици, а локално можно за поројни врнежи. Максималната дневна температура 25 степени Целзиусов. Во текот на ноќта кон четврток ќе биде умерено облачно, ќе има услови за слаби и локални врнежи од дошти. Утре над најголем дел од Апенинскиот и Балканскиот полуостров и во Централна Европа нестабилно со повилни врнежи од дожд, грмотевици и ветер. Локални врнежи од дожд се очекуваат на истокот на европскиот континент, во останатите делови сончево со локална облачност. На Балканскиот полуостров во четврток умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, грмотевици, а у локално услови за појава на невреме и поројни врнежи од дожд. Максималните дневни температури на Балканот од 18 до 28 степени Целзиусови. Во Македонија утре во утринските и предпладневните часови претежно сончево време, ќе има локална облачност, ќе биде посвежо со пад на температурите. Попладне и во вечерните часови умерено облачно и нестабилно, ќе има врнежи од дожд проследени со електрични празнења и услови за појава на невреме. Локално се очекуваат и над 15 литри воден талог. Минималните температури од 9 до 17, максималните дневни од 20 до 28. Во Охрид во утре предпладне времето претежно сончево со локална облачност, попладне нестабилно со врнежи од дожд, грмотевици, а локално и поројни врнежи од дожд и појава на невреме. Минималната температура 14, дневната 22 степени. Во петок, сабота и недела во нашиот град умерено облачно и нестабилно. Ке има врнежи од дожд, во петок пообилни, локално и повеќе од 20 литри. Минималната температура 14, односно 16, дневната 18, 20, односно 21 степен Целзиусов. Центарот на градот на 300 метри квадратни и луксузен амбиент. Најдоброто место за забава. Свечено отворање и голема журка со нокаут во петок на 17 јуни. Од Астра за Охрид. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Со обраќање на лидерите на отворањето на самитот на Отворен Балкан во Охрид,
започна официјалниот и работен дел на состанокот на оваа регионална иницијатива. Со поздравни говори пред учесниците и гостите на самитот се обратија председателот на Владата на Република Македонија Димитар Ковачевски, председателот на Република Србија Александар Вучич, премиерот на Република Албанија Еди Рама, како и премиерот на Република Црнагора Дритан Абазович и Зоран Тегелтија, председавач на Советот на министри на Република Босна и Херцеговина. Иницијативата «Отворен Балкан» е наша заложба за стабилен регион, владење на мир, за соработка и за економски развој. Ова е нашата заложба за подобар живот на нашите народи. Наша автохтона иницијатива за евроинтеграција на регионот, истакна премиерот Ковачевски на денешното отварање на самитот на Отворен Балкан што се одржува во Охрид. Отворен Балкан заеднички ќе го промовираме како регионална атрактивна туристичка дестинација, но ќе се продлабочи и соработката во областта на културата и пазарот на трудот. Нашата политичка цел е јасна и единствена. Западен Балкан мора да стане дел од Европската Унија. Местото на секоја земја од регионот е во Европската Унија. По тој пат одиме и заедно се европеизираме. Земјите од Западниот Балкан се тесно поврзани. Кога има напредок во една земја, тоа е потик за напредок и кај другите земји. Европски е да се помагаме, а не да се кочиме и блокираме. Председателот на Србија рече, Македонија и Србија немаат нерешени односи, ниту билатерални проблеми. Да се договориме да формираме работни групи кои што ќе се погрижат за тоа како да ги надминеме тешкотиите околу снабдувањето со храната и од областа на енергетиката заедно, како и меѓусебно да си помогнеме да ја преживееме зимата, затоа што јас сметам дека тоа е од најголем интерес за сите граѓани на нашите три земји, но не само на нашите три земји, туку и на целиот регион. Добре дојдени се во тие договори и доколку го сакаат тоа да учествуваат во формирањето на работните групи, представниците на Црнагора, Босна и Херцеговина, Приштина. Во Албанија, над 60% од населението го поддржува Отворен Балкан, рече албанскиот премиер Еди Рама. Не очекуваме војната во Русија за да се информираме дека помегу Србија и Косово се уште постои нерешен спор. Тоа сите овие работи сме ги знаеле. Но, помеѓу останувајќи кон, посветен кон иднината и фокусирајќи во иднината, ние сме ја одбрале втората опција. И денес сме тука токму затоа, бидејќи сакаме да продолжиме кон иднината, без да ги затвориме очите кон проблемите, кон се уште нерешените проблеми, но убедени дека тие нерешени проблеми може да се решат само доколку ние се ближиме меѓусебно. Само доколку ние секој дневно разбираме подобро колку сме битни еден за друг. Работата на самитот на Отворен Балкан ја поздравија и комесарот за европско-соседска политика и преговори за проширување на Европската Унија Оливер Верхај и Габриел Ескобар, заменик помошникот државен секретар на Соединетите Американски држави, специјален пратеник за Западен Балкан кој се обрати преку видеоконференциска врска. Ова не е политички проект, туку е важен економски проект. И битно е да остане економски проект и да се фокусира на создавањето можности за луѓето од регионот и така ќе имате и повеќе поддршка. Со тоа би сакал да завршам и да ви кажам дека може да сметате на нас, дека може да ви помогнеме со создавање на дел од институциите кои што може да ви помогнат во спречувањето на перењето пари, може да ви помогнат во споделувањето информации, стандардизирањето на вашите царински и фитосанитарни стандарди и да ги отворите граничните премини. На самитот присуствува и премиерот на Република Црна Гора Дритан Абазовик и Зоран Тегелтија, председателот на Советот на министри на Република Босна и Херцеговина.
Од секторот за внатрешни работи Охрид информираат дека денеска од 15 часот привремено е затворен за сообраќај дел од регионалниот пат Охрид-Свети Наум на потегот од туристичкиот комплекс Свети Стефан па се до туристичкиот комплекс Свети Наум кај Љубаништа. Полициски службеници од полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Охрид ќе вршат пропуштање само на возилата со приоритет, наменете за обезбедуваните лица, учесници на самит иницијативата Отворен Балкан. Секторот за внатрешни работи Охрид апелира до сите граѓани да ги почитуваат наредбите што ги издаваат полициските службеници на овој патен потек, но и по останатите сообраќајници каде се преземаат соодветно сообраќајно-безбедносни мерки. Охридските советници изгласаа повеќе паркинг места во премиум и А-зоната. Цената за паркирање во А-зоната се зголемува за 10 денари. Се усвои и предлог измената во програмата за сообраќајна сигнализација, со која ќе се уредува велосипедска патега на потегот Охрид-Свети Стефан. Опозицијата порача на граѓаните им треба паметно трошење на парите, а не атракции. Градските советници усвоја предлог одлуки од повеќе програми и правилници. Едногласно беа усвоени правилникот за користење финансиски средства од буџетот на Општина Охрид за субвенционирање на занечиите и за партиципација и собствено учество на Општина Охрид во проектот «Набавка на механизација за јавните комунални предпријатија» за јавното предпријатие «Нискоградба» и «Охридски комуналец». Од СДСМ и коалицијата упатија за белешки на предлог од луката за распоред на средствата на буџетот на Општина Охрид и за програмата за изградба на сообраќајна сигнализација за 2022 година. Во програмата за сообраќајна сигнализација советниците реагираа за постапката за уредување на велосипедска патека на потегот Охрид-Свети Стефан. Велосипедската патека би била крајно небезбеден и неиздржан проект. На граѓаните им треба паметно трошење на пари, функционални проекти, а не атракции, кажа советничката Живка Ангеловска, координатор на СДСМ и коалицијата. Мојата забелешка и забелешката на СДСМ и коалицијата е во несериозниот пристап, затоа што буџетот треба да ги содржи проектите кои што имаат здрава основа, кои што имаат една добра финансиска анализа, кои што имаат проекти и каде што голем е процентот на известноста дека истите ќе бидат реализирани во тековната година. Малте не, ние на секоја седница не правиме ребаланси, туку правиме, не правиме ребаланс на буџетот, туку тргаме проекти и правиме пренамена на самите средства. Советниците дискутираа и за предлог одлуката за давање согласност на одлуката на Управниот одбор на јавното предпријатие Билјанини извори за степен на ограничување на зонско паркирање во Општина Охрид. Опозицијата упати за белешка за зголемување на цената за паркирање во А-зона. Советниците од позиција и коалицијата ги прифатија предложените измени од јавното предпријатие Билјанини извори во програмата за зонско паркирање. Во однос на премиум зоната од пресекот на булевар Македонски просветители со улица Даме Груев до пресекот на булевар Македонски просветители со улица Партизанска во однос на летниот период, нешто што беше нели и предходно во однос на таа зона, се додаваат неколку места во однос од зона Б во зона, тоа е паркинг просторот кај старата стоковна куќа Чинар, и она што е ново, се воведува петти степен на ограничување на паркирање, а тоа е хуманитарен паркинг, се одвојува две паркинг места на улица Кеј Македонија на паркинг простор наспроти Вила Деа. Покрај овие измени, советниците изгласа и предлог одлука за измена и дополнување на програмата за одржување и заштита на локални патишта и улици и регулирање на режимот за сообраќај за 2022 година. Предлог одлука за измена на развојна програма за уредување на градежно земиште за 2022-2024 година, програмите за надополнување и одржување на локалните патишта и регулирање на сообраќајниот режим, субвенционирање на линискиот превоз на патници, а се усвои урбанистичко-планска документација за повеќе охридски села.
Бидете одговорни велосипедисти. Редовно почитувајте ги сообраќајните правила и прописи. За здрави животни навики, за чиста животна средина, за побезбеден сообраќај, порачуваат од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. За здрави животни навики, за чиста животна средина, за побезбеден сообраќај, користете и поддржувајте алтернативни форми на мобилност, пешачење, велосипедизам и јавен превоз, апелираат од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Повеќе од било кога, велосипедот како превозно средство се наметнува како необходен начин за учество во сообраќајот. Растот на цените на енергенсите, зголемената фреквентност на сообраќајот, убавото време, но и здравиот начин на живот, се едни од клучните причини зошто треба да се избере велосипед како превозно средство. Истражувањата покажуваат дека на растојание до 5 км во урбана средина, велосипедот е доминантно превозно средство во однос на автомобилот. Тоа е така бидејќи побрзо и побезбедно се пристигнува на саканата дестинација, а и паркирањето е и полесно и бесплатно, велат од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот. Со користењето на велосипедот како сообраќајно превозно средство се заштедуваат финансиски средства кои би се давале за гориво. Исто така, купувањето велосипед е далеку поевтина опција отколку купувањето автомобил. Велосипедистите се рамноправни учесници во сообраќајот и треба да се почитуваат како и останатите моторизирани и немоторизирани учесници во сообраќајот. Но и велосипедистите се должни да внимаваат на останатите учесници во сообраќајот. Секоја година десетина велосипедисти го губат животот во сообраќајни незгоди. Затоа бидете одговорни велосипедисти и почитувајте ги сообраќајните правила и прописи, апелираат од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Хуманитарни паркензи во Охрид. Средствата ќе бидат наменети за поддршка на наши сограѓани на кои тоа им е најпотребно. Граѓаните преку плаќање за паркинг ќе донираат во хуманитарни цели, напиша градоначалникот Кирил Пецаков на официјалниот Facebook профил. Средствата кои ќе бидат собрани од наплатата на паркинг ќе се донираат онаму каде што тоа ќе биде непотребно. За почеток е предвидено две паркинг места на улица Кеј Македонија да бидат посебно обележани, а планирано е во иднина хуманитарни паркинзи да се обележат на повеќе локации низ градот. Носител на проектот е јавното предпријатие Билјанини извори, а Општина Охрид е прва општина во Македонија која воведува ваков тип на паркинг простор. Охрид од секогаш бил хуман град, а наша цел е да продолжиме да го развиваме во таа насока, потенцираше градоначалникот Пецаков. Белата палата со 8 ката плюс спорната тераса каде што сега е сместена политичката партија ВМРО-ДПМНЕ, ќе биде конфискувана од државата поради незаконска изградба. Пресече основниот суд Скопје 1 со пресудата за предметот на поранешното специјално обвинителство Талир 2. Судскиот совет во предметот Талир 2 го прогласи за виновен поранешниот премиер и лидер на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски и го осуди на казна затвор од 6 години за кривично дело злоупотреба на службена должност. За виновен е прогласен и Кирил Божиновски, кого судот го осуди на 2 години условна казна. Судот, постапувајќи по предлогот на застапникот на обвинението, од правното лице политичката партија ВМРО, Демократска партија за македонско национално единство, со седиште на плаштад ВМРО број 1 Скопје, Општина Центар Скопје, со ИМБС 41-71-616 и ЕДБ 40-30-99-03-38-990 го конфискува недвижниот имот, партиското седиште на ВМРО-ДПМНЕ, односно деловниот објект детално опишан во имотен лист 52750 на КО Центар 1. Виновни се затоа што обвинетиот Никола Груевски, како одговорница председател на правното лице политичката партија ВМРО-ДПМНЕ, заедно со обвинетиот Кирил Божиновски, како одговорно лице, генерален секретар на правното лице, политичката партија ВМРО-ДПМНЕ, во периодот од јули 2012 година до 31 август 2016 година во Скопје, со повеќе временски поврзани действија, искористувајќи ист однос и исти прилики, искористиле својата службена положба и овластување, така што, занемарувајќи го фактот дека действувањето на политичките партии и граѓаните кои ги сочинуваат е од идејна и духовна природа, како и од обшта или глобална природа, а не од непосредно материјален интерес и само за една група на граѓани,
нарушувајќи го уставниот концепт за функциите, правата и обврските на политичките партии, со цел да обезбедат ново партиско седиште и незаконско финансирање за правното лице, политичката партија ВМРО-ДПМН овозможиле преземање и реализација на активност во име и во корист на правното лице, политичката партија ВМРО-ДПМН. Синдикалната минимална кошница во мај зголемена за скоро 3000 денари во однос на јануари оваа година. Според објавените податоци кои секој месец ги прави Сојузот на синдикати на Македонија, за едно четиричлено семејство синдикалната кошница во мај изнесувала 38.791 денар и е зголемена за 8,32% во споредба со јануари годинава, кога истата изнесувала 35.811 денари. Во споредба пак со мај минатата година, зголемувањето е за 4.635 денари, односно 12,78%. Според анализата на ССМ, неголемо зголемување има кај исхраната и пијалоците. Планинската спасителна служба од неодамна започна активна соработка со ново формираниот клуб за потрага по исчезнати лица Куче Спасител, кој го предводи познатиот дресар на кучиња од Охрид Евто Стојановски. За потребите на клубот, Планинската спасителна служба ќе обезбеди соодветна опрема за удобно одгледување на кучињата, како и за безбедна теренска работа на водичите, кои ќе бидат од големо значење во потрагите по исчезнати лица во иднина, на планина и во урбана средина. Апелираат до јавноста и до одгледувачите на кучиња, доколку имаат можност и желба, да донираат млади кучиња на возраст од 5 до 10 месеци за потребите на клубот за потрага по исчезнати лица. За поголема ефикасност се преферира кучињата да бидат од расата белгиски овчар или друга динамична раса во консултација со дресерот, информираат од клубот. А во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Во Анкара почнаа разговорите меѓу министрите за надворешни работи на Русија и Турција Сергеј Лавров и Мевлют Чавушоглу, објави државната турска телевизија. Министерот Лавров пристигна на разговори со Чавушоглу, а преговорите се започнати, објави телевизискиот канал. Како што информираат за РИА новости од турското МНР, посредбата е планирана заедничка пресконференција на министрите за надворешни работи, а се очекува главна тема на разговорите да биде ситуацијата во Украина. Како што беше наведено и на плоштадот Смоленскаја, Лавров и Чавушоглу имаат намера да разговараат за можното решение на проблемот со извозот на украинското жито, како и за изгледите за продолжување на руско-украинските преговори во кои Турција претходно действуваше како посредник. Најмалку 13 лица загинаа, повеќе од 50 се повредени, кога рано утрово патнички воз делумно излетал од чините во источен Иран. Се стравува дека бројот на жртвите би можел да биде поголем, иако не се разјасните околностите за несреќата и не се знае точно колку патници имало во возот. 4 од 7 вагони излетали од чините пред зорине далеку од пустинскиот град Табас, 550 км југоисточно од Техеран. Спасувачките тимови и хеликоптери се на лице место во оддалечена област каде комуникацијскиот систем е лош. 16 луѓе претрпеле сериозни повреди опасни по живот. Излетувањето од чините се случило 50 км надвор од Табас на пруга кон градот Јас. Според првите информации, патничкиот воз се судрил со багер во близина на пругата, иако не е јасно зошто багерот во тој момент бил близо до пругата. 17.000 луѓе годишно гинат во сообраќајни несреќи во Иран, еден од најлошите рекорди за безбедност во сообраќајот во светот. Главните причини се широко распространето непочитување на сообраќајните прописи, неодржување возила и несоодветни служби за итни случаи. Нови дојави за бомби почнаа да пристигнуваат во Белград во раните утренски часови, мета неколку основни средни училишта и една градинка. Неколку училишта во Белград добиле пријави за бомби за агенцијата Бета утринава, изјавиле од Српското министерство за внатрешни работи. Од раните утренски часови на социјалните мрежи се појавила информација дека пријава за бомба добиле и многу други училишта низ Белград. Пријавите, како што пренесуваат медиумите, биле испратени по електронска пошта, а полицијата излегла на терен. Во претходниот период до бројни училишта и други институции во Белград и места во Србија пристигнаа важни пријави кои, како што се покажа по полицискиот увид во објектите, биле лажни, пренесуваат медиумите од соседството.
Неодамнешното северно-корејско ракетно тестирање е сериозна провокација, изјавија високи представници на Јужна Кореја, САД и Јапонија, повикувајќи го Пјонгјанг да се врати на диалогот и ја прифати понудената помош за борба против COVID-19. На трилатералниот состанок на дипломатиите од второ ниво, прв ваков вид од ноември, беше истакнато дека интензивирањето на тестирањето на оружјето кое го спроведува Северна Кореја е сериозен проблем што треба итно да се реши. Официјални лица на САД и Јужна Кореја изјавија дека Северна Кореја е подготвена за првата нуклеарна проба од 2017 година, за која Шерман рече дека ќе предизвика силен и јасен одговор, пренесуваат светските агенции. Тоа е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што бевте со нас. Довидување.